Стадион. Емисија за вашата вистина. Имаше превирања во Социјалдемократскиот сојуз и во ваше време. Сега се наметнуваат повторно такви превирања. Ќе го коментирате ли Црвенковски и неговото јавување после подолго време? Па ја жалам што се јави после 7 години. Подобро е да продолжише со молкот. Си направи повеќе себе си штета од колку што нешто промени во СДСМ. Мислам дека ово раководство на СДСМ и сето оно што се случуваше во изминатите 3 години покажа храброст и одлучност и затоа има мојата поддршка да ги затвора прашањата кои остана во наследство на оваа генерација на политичари, посебно на оваа генерација која го води СДСМ како владеачка партија. Да не заборавиме, спорот со Грција можеше да биде решен и пред да дојде зајав на власт, но недостатокот на храброст или калкулацијата тогаш со двојната формула или ова што вие говоревте, да беше тогаш СДСМ подготвен за она што јас се обидов да го направам, не само со таа изјава што дадов дека доаѓа време кога заеднички ќе учествуваме, ќе ги чествуваме светите Кирил и Методи или заеднички ќе го чествуваме Неделското востание. Јас ако македонската јавност заборавила со тогашното парламентарно мнозинство на предлог на претседникот Стојан Андов во време кога председаваше покојниот Љупче Јордановски, донесовме и резолуција во парламентот со кој беа осудени сите оние и се даде сатисфакција можно за надоместок за репарации на оние кои во време на комунистичкиот режим биле обесправени. Така што мислам дека и тогаш се обидовме, се обиде во 99-та и Љупчо Ѓоргиевски, но реално треба да признаеме дека во нашето општество, во нашата јавност, како да не сме подготвени за една сериозна дебата, каде што ќе говориме низ призмата на антифашистичката борба, да говориме за тоа како капитал, како може да го имаме во иднина, при што мора да тргнеме од она што е реалност, начинот на кој функционира Европската Унија, да не очекуваме само некој друг да ја заврши работата за нас, затоа што добрососедството е еден од основните принципи на кои и почива кандидатурата за нашето членство во Европската Унија. Ние, сакаре или не, со Бугарија мора да изнајдеме, јас би рекол, модис вивенди, начин на кој ќе живееме заеднички, ќе станеме она што мислам дека недостасува вистински сојузници, а Бугарија како помоќ на однос, како членка на Европската Унија, исто така има задача. Мислам дека тоа е неминовно да се случи. И тука го делам мислењето што вчера го прочитав на професорот Денко Малевски. Мислам дека и ние со наша искрена дебата отворена овде, каде што ќе победат аргументите, каде што ќе победи визијата за Европската Унија на Македонија, треба да им дадеме можност на, условно речено, либералните интелектуалци во Германија, во Софија, да го направат она што се случи во Германија и да дојде еден бугарски премиер, како што беше германскиот премиер Вили Брандт, да се извини за сето она што некои други во минатото го направиле за време на Втората светска војна. И за крај, само бевте премиер, би дали ли вие вакво интервју? Знаете, има различни коментари, премногу пријателски, дури и понизно. Има твитови хипички, само љубов, само љубов, недоволно промислено, па дури и несмасно. Очигледно за надворешна употреба е. Па не е само за надворешна употреба. Јас ги гледам позитивните страни со тоа што се отвори и покрај доминантниот говор на омраза во делот интелектуалните структури во нашето општество, сериозна дебата за начинот на кој ние треба да се трансформираме како општество. Тргам настрана што дел од формулациите може да бидат кажани попрецизно, но јас не сум тука во позиција да бидам рецензент на интервјуто на премиерот. Јас ја гледам големата слика, намерите се искрени, се обиде да го скрши мразот во
во пресрет на последните 10 дена кога се прават дополнителни напори. Мислам дека овие напори треба да бидат што поинтензивни, затоа што сум поборник на оние кои тврдат дека она што има шанса да го направиш денес или утре, не остава и за после изборите, како што вели дел од нашата јавност, експертска јавност по изборите во Бугарија. Мислам дека треба да го искористиме председателството на Германија и покресите проблеми што ги има со Унгарија и Полска околу нивниот заеднички повеќе годишен буџет. Во секој случај, одмереноста, искуството, упорноста на германците, мислам дека во овие моменти кога се бараат вистинските формулации како излезно решение, ќе бидат од голема помош. Благодарам. Стадион. Емисија за вашата вистина.